Државата за сега сама ќе ја продолжи изградбата на новата болница во Штип. Министерството за здравство вели нема пролонгирање на рокот, обезбедени се пари за продолжување на проектот. Иако во одговорот не прецизирале од каде ќе се обезбедат средства, со последниот ребаланс на буџетот планираните близу 9 милиони се скратени на 2 милиони евра, што речиси целосно ќе се обезбедат од државниот буџет. Според здравство, работите напредуваат и физичката реализација на објектот е околу 40%, а грчки Интракат ќе ја заокружи оваа фаза, што требаше да биде готова пред 3 години. Земјените работи за прва фаза се комплетно завршени, исто како и бетонските работи. Поставени се прозорци, речиси комплетно е завршена фасадата. Во завршна фаза се внатрешните ѕидови, поставувањето на канализациона и водоводната инсталација. Донесени се трансформаторите и голем дел од климакоморите, а паралелно се работи на поставување на вентилација и електрична инсталација. Се чека на завршување и на бункерот за акцелераторот во Штип. Го гради истата фирма, а од првите лопати во 2014-та до денес се стигна до плочките на подот. Акцелераторот се набави пред една деценија. Се работи на завршните градежно занечески работи, поставување на плочки и подови. Исто така се усогласуваат завршните работи со техничките барања на производителот на опремата. Крајниот рок за завршување на целиот објект е јуни 2023-та, но до сегашните доцнења и тоа дека проектот опфаќа јуривање и повторна изградба на помал објект, што треба да се поврзе со ново изградената болница на просторот каде сега се наоѓа лабораторија и ренген, не влеваат многу оптимизам дека проектот ќе биде завршен.